Почитувани со граѓани, еве од местото кое ја означува слободата на Прилеп, могилата на непобедените, би сакал да изразам огромна честитка за сите граѓани кои учествуваат во овој настан под покровителство на локалната самоуправа и обществено одговорни компании овде од Прилеп, под мотото «Пролетта ве мами, на могила ве кани». Исклучителна бројка на наши сограѓани, исклучително среќни и весели лица овде на могилата на непобедените. Уште еднаш благодарност до сите, до организацијата, до локалната самоуправа, до градоначалникот Борче Јовчевски, кој што сите заедно го организиравме овај настан. Од сите коментари кои што ги добивме денеска е дека вакви настани треба и во иднина да се организираат овде во нашиот град, затоа што Прилеп заслужува, има капацитет ова да го направи и нашите граѓани мора да ги видиме повторно среќни и весели како што денеска ги гледаме. Од содржините, од најмладите до највозрасните, од 7 до 77 години, мислам дека најдоа интересна содржина овде на могилата на победените, да се забавуваат и да го прослават овој голем христијански празник пред вечерие на најголемиот можеби христијански и воопшто празник во светот, Воскресението Христово или Великден. Ви благодарам уште една што бевте дел од овој настан, благодарам на присутните, благодарам на гостите кои што го поддржаа овој настан и се надевам дека во најмала рака овој настан прераснува во традиција за наредната година, а се надевам дека овој период, додека е времето добро, ќе се гледаме многу често, овде, на ова место, во срцето на градот, на могилата на непобедените.